Почитуван градоначалник, почитуван министер, почитувани присутни. Денеска овде гледаме како забрзано се работи, значи, на проектот кој што ги опфаќа патот од населеното место Градче до Кочани и улицата во Оризари, значи тоа негде 2 километри проект, каде што ќе се стави нов асфалт и овај грант за овој проект само изнесува 15,4 милиони денари од страна на агенцијата, што од буџетот на владата на Република Северна Македонија. Ни следат уште други три проекти, бидејќи општина Кочани е една од ретките општини која што настапи со добри проекти пред агенцијата, доби три проекти, самата општина и уште еден проект кој што ќе се реализира до населбата Бела Вода до манастирот, Добра Вода до манастирот Пресвета Богородица, тоа е преку планскиот регион, така да во овој регион, односно во делот на општина Кочани ќе се инвестираат, односно ќе се додели грант вкупно износ од 46 милиони денари. Дека ваквите проекти живот значат, дека навистина се од витално значение за локалното население, покажува токму и оваа локација денеска каде што сме, каде што во претходниот период беше само дупки и кал. Дека сите луѓе во Република Северна Македонија заслужуваат достоинствен живот и заслужуваат равномерен регионален развој, покажува и 200 проекти кои што се реализираат со средства од буџетот на Владата на Република Северна Македонија за вкупна вредност од 38 милиони евра. Токму на овој начин парите се враќаат кај граѓаните и се подобруваат нивните услови за живот, а со тоа гледаме овде има и нови куќи кои што се во градба, е сигурен доказ дека младите ќе ни останат дома, на домашните огништа. Благодарам.